Август за вас, драги Овни, нема да биде месец во кој сѐ ќе се случи одеднаш. Наместо големи пресврти преку ноќ, ќе почувствувате како животот полека почнува да се движи во насока што одамна сте ја посакувале. Понекогаш токму тие тивки промени се најважните, затоа што создаваат темели за нешто многу поголемо. Ако изминативе месеци имавте чувство дека постојано вложувате труд, а резултатите доцнат, август ќе ви покаже дека ниту еден искрен напор не останува незабележан. Некои работи ќе почнат да се отвараат токму тогаш кога најмалку ќе ги очекувате. Овој месец ќе ве потсети на една важна вистина. Не мора секогаш да трчате за да стигнете први. Понекогаш доволно е да продолжите да чекорите со сигурност и доверба во себе. Во првите денови од август можно е да почувствувате потреба да расчистите нешто што долго ве оптоварува. Тоа може да биде недоразбирање со блиска личност, недовршена обврска или едноставно чувство дека носите премногу товар на своите рамена. И не плашете се да кажете што мислите. Искреноста ќе ви донесе многу повеќе мир отколку молчењето. Работа и кариера. На професионален план ве очекува интересен период. Некои Овни ќе добијат нова задача, ќе започнат нов проект или ќе добијат можност да покажат што навистина знаат. Не ја потценувајте ниту една прилика, дури ако на прв поглед изгледа мала. Токму од една навидум обична ситуација може да произлезе нешто многу значајно. Доколку барате работа, август носи повеќе движење отколку претходните месеци. Можно е разговор што мислевте дека нема да донесе ништо, повторно да се активира или некој да ве препорача таму каде што најмалку очекувате. Ако веќе сте вработени, ќе почувствувате дека луѓето почнуваат повеќе да го ценат вашиот труд. Не секогаш тоа ќе биде кажано со зборови, но ќе го забележите преку односот кон вас и довербата што ќе ви биде дадена. Само внимавајте да не преземете повеќе обврски отколку што навистина можете да завршите. Вашата желба секому да помогнете понекогаш ве остава без доволно време за себе. Финансии. Август не најавува драматични финансиски промени, но носи стабилизација. Ако во изминатиот период сте чувствувале притисок околу парите, сега работите постепено ќе почнат да се средуваат. Можно е да добиете дополнителен приход, враќање на долг, бонус или прилика за заработка преку нешто што веќе го знаете и умеете да го работите. Сепак месецов ве повикува и на малку поголема внимателност. Ќе има искушение да потрошите повеќе отколку што сте планирале, особено на работи што моментално изгледаат неопходни. Прашајте се дали секое купување навистина ќе ви донесе долгорочна вредност. До крајот на август ќе почувствувате поголема сигурност отколку на неговиот почеток. Љубов. Во љубовта август носи искреност. Ако сте во врска, можно е конечно да разговарате за нешто што долго време било отргнувано на страна. Наместо да создаде конфликт, тој разговор може да ви помогне подобро да се разберете и повторно да се почувствувате блиски. Ќе сфатите дека љубовта не се гради само со големи гестови, туку и со секојдневната грижа, почит и присуство. А за слободните Овни, август може да донесе интересно познанство. Она што е интересно е што оваа личност можеби нема веднаш да го привлече вашето внимание. Ќе биде потребно време за да откриете колку всушност имате заедничко. И не брзајте да донесете заклучоци. Некои од најубавите приказни започнуваат сосема неочекувано. Семејство и пријатели. Во кругот на семејството ќе бидете личност што внесува мир. Некој ќе има потреба од ваш совет, поддршка или едноставно од некој што ќе го сослуша. Иако сте навикнати да бидете силни за сите околу вас, август ве потсетува дека и вие имате право понекогаш да побарате помош. а пријателствата ќе добијат ново значење. Можно е повторно да се поврзете со личност со која долго време не сте разговарале. Таа средба може да разбуди убави спомени, но и нови идеи за иднината. Личен развој. Ова е месец во кој ќе почнете повеќе да верувате во себе. Можеби ќе сфатите дека долго време сте чекале нечие одобрување за да направите нешто што одамна го посакувате. Во август конечно ќе разберете дека најважното одобрување е вашето сопствено. Ќе почувствувате поголема желба да научите нешто ново, да започнете нова навика или да се посветите на цел што долго стоела на страна. И не се споредувајте со другите. Вашиот пат никогаш не бил ист како туѓиот и токму тоа е вашата предност. На што да внимавате? Најголемиот предизвик во август ќе биде нетрпеливоста. Вие сакате резултати веднаш. Но животот овој месец ќе ве учи дека некои работи созреваат токму затоа што им е потребно време. Не дозволувајте еден ден исполнет со сомнежи да ве натера да се откажете од нешто за што сте работеле со месеци. Исто така и внимавајте на одморот. Телото ќе ви испраќа сигнали кога му е потребна пауза. Послушајте го. Најубавиот дел од август. Втората половина од месецот носи чувство на олеснување. Можно е да добиете добра вест, да завршите важна обврска или едноставно да почувствувате дека конечно повторно ја имате контролата врз својот живот. И тоа нема да биде спектакуларен момент што сите ќе го забележат. Но вие ќе го почувствувате. И токму тој мир ќе ви покаже дека сте на вистинскиот пат. И порака за август. Драги Овни, август 2026 нема да ве промени, но ќе ве потсети кој сте. Да ве потсети колку сте силни, колку пати сте станале после падовите и колку далеку веќе сте стигнале, иако понекогаш заборавате да погледнете зад себе. Верувајте му на процесот, не брзајте, не се споредувајте. И не дозволувајте стравот да биде погласен од вашите соништа. На крајот од овој месец, можеби нема да имате одговор на секое прашање, но ќе имате нешто многу поважно: чувство дека повторно чекорите во вистинската насока. И понекогаш токму тоа е почетокот на најубавите промени. Ви посакувам прекрасен месец август. Секое добро до наредно слушање. Доколку ви се допадна видеото, притиснете лајк, претплатете се на каналот и поздрав до наредно слушање.